почеток на подготовки за нова сезона, Илја Марковски повторно ги брани боите на Металург. Еве, твои први впечатоци од новиот тим, од ростарот и што очекуваме од Металург оваа сезона? Па, со самиот ангажман на новите играчи, квалитетот и профилот со кој што ние располагаме во моментот, покажуваме дека Металург се уште жив и сериозен и дека сака да се врати на старите патеки, односто да игра една важна улога во македонското првенство во оваа сезона и дека од самиот почеток ќе покажиме еден добар квалитет и сите играчи кои што во изминатиот период и со самото доаѓање на Халил како за сега едно последно појачање, Металург ќе игра една сериозна улога во македонското првенство. Ние имаме зацртана една амбиција да бидеме и првите три екипи, но без никаков императив или притисок дека мораме да бидеме први или не знам да го нападнеме второто место. Секако реална опција е да бидеме во тоа друштво и третото место како некој еден реален момент во оваа ситуација покрај двете екипи Вардар и Металург Еврофарм во овој момент, но едно големо но, бидејќи ние секако дека ќе бараме својата шанса и ќе пробаме да ги изненадиме, односно да им ги замрсиме или да им ги измешаме картите на двете екипи, секако во една конкуренција на останатите екипи од Суперлигата, за кои сметам дека сериозно се појача за оваа сезона. Но, како што реков и претходно, и како што имам едно своје мислење за мојата екипа, мислам дека треба да го задржиме тој квалитет и дека треба да го задржиме тој чекор со најдобрите. Металург и во најдобрите денови, во деновите кога има проблеми и ќе проба да се излече или да се стабилизира во нај дел од нормално финансискиот дел кој што е многу битен. Јас мислам дека екипата и во овие припреми од самиот почеток во Скопје и овде во Металург покажа една сериозност и професионалност кој што многу ме радува. Јас мислам дека со една транспарентна и чекор по чекор работа ќе го исполниме за цртаното и ќе играме важна улога во македонското првенство. Тимот се градеше за европски лиги, за европски достигнувања. Пред почетокот на сезоната стигна она лоша вест дека мора да се платат одредени средства. Металург се откажува од европските натпреварувања. Колку тоа разлиша атмосферата во екипата и во тимот? Сигурно дека амбицијата на Металург во тековното првенство од минатата сезона беше да бидиме во кругот на екипите кои што ќе обезбедат излез во Европа, тоа го остваривме, но веројатно моменталната ситуација е она што Металург сака денес да го направи, да се стабилизира, беше и цената на неиграњето во европските купови, секако еден голем удар за нас и бидејќи и профилот на играчите и она ние како амбиција што го имавме зацртано беше да играме сериозна улога во тој дел од Европската лига и да пробаме да влеземе во групната фаза, но одлуката на менеджментот и управата беше таква, може би правилна, бидејќи средствата кои што требаше да се одвојат за Европа, патувања и во тој дел депозитот кој што ЕХФ го бараше, мислам дека на некој начин некоја правилна одлука да се пренасочат во стабилизирање, во нормализирање на тој дел, на финансискиот дел на клубот. Ако некоја бројка реално од 150.000 евра беше да се потрошат или да се одвојат во тој пат кон Европската лига, може би тие средства треба и да се пренасочат во некој друг смер. И јас ја почитувам одлуката на клубот. Мислам дека и играчите се професионалци, сите до еден. Им беше образложено и објаснато зошто клубот ја постави таа одлука и мислам дека сите до еден ја прифатија, бидејќи
сепак тие ги бранат боите на клубот, тие без разлика го работат, ја работат својата работа онака како што клубот и во кој правец ги постави работите. И мислам дека тука нема веќе дилеми, ние сме сконцентрирани без разлика што направивме стварно екипа која и за европски рамки е респектабилна. Ние сакаме да, бидејќи од самиот почеток и новиот систем на преварување во Суперлигата покажува дека Вардар и Металург се од самиот почеток со нас и дека ние треба предпазливи да бидеме, бидејќи овој нов Металург се гради на некои подолги стази, да секој од играчите има 2-годишен или повеќе годишен подпишан договор, да сепак исто избориме пласман следната сезона во еден од европските купови, да веќе стабилизирани и така нормализирани, што се вели на некој начин, да покажеме и некоја амбициозност и некоја посериозна слика и во таа Европа, но од следната сигурно сезона и атак на едно од првите две места кои возат во сеха лигата и секако, ако се отвори можност, зашто да не и атак на напад на првото место. Се е отворено, јас сум сигурен и верувам во овие играчи, бидејќи се работи стварно за едни искусни интернационалци, спој на искусни играчи со млади и перспективни, посебно последната наша аквизиција, за кој сметам дека е еден од исклучително талентирани и добар играч, технички подготвен во сите сегменти од ракометната игра, комплетен. И само со наша работа и со верување во нас сите заеднички што работиме, мислам дека ќе стигнеме на патот кој што води до успехот, но тоа нормално треба да биде подкрепено и од, како што реков, почетокот и нормализирање на клубот во финансискиот дел. Дали е заклучен ростарот за оваа сезона? И кои ќе бидат играчите, значи кои се новите играчи да ни ги представите? Па нас реално, да. Нас реално ни е отворена уште голманската позиција, бидејќи ако ги гледаме критериумите кои што ги поставува ракометната федерација на Македонија, ние ја исполнивме бројката од три играчи, странски играчи кои што доаѓаат надвор од тие 15 први репрезентации од последното европско првенство. Ги имаме браќата Нокас и Златко Хорват, кои што увлегуваат во тој критериум на репрезентативци од бројката 5, кои што треба да го исполниме тој критериум. И секако, голманската позиција е многу битна и секако сериозен клуб како Металург треба да ангажира едно квалитетно име, но, како што реков, да исто времено да исполнува и критериум од тие 5 репрезентативци, односно тие 15 репрезентации кои што беа на последното европско првенство. Секако дека ние ќе бидиме во потрага на таков голман, и ако во одреден момент ни се отвори шанса за да ангажираме, сигурно дека ќе реагираме. Генерално на другите позиции сме покриени. Јас реков дека за едно играње во македонската суперлига мислам дека ростерот е доволен и дека со овие играчи кои што ги ангажиравме и со младите, кои што сакам да напоменам дека исто анимиравме доста играчи од младинската школа кои што се голем потенцијал, јас мислам дека ќе го направиме добар тој спој и микс на искусните и младите и ќе доведеме добар квалитет. Зборувавме за засилувањата, за имате играч кој што доаѓа од втората по квалитет француска лига како најдобар стрелец. Што е со Трабуке? Да, Абдула Мане е еден, внимателно кога го преговаравме и кога јас одлучив за неговото доаѓање во Металург, беше исклучително анализирал неговиот перформанс и мислам дека се работи за еден квалитетен играч кој што во изминатите години ги помина на некој начин сите категории или начин на работа со еден од познатите екс-југословенски тренери Драган Зовко, кој долго време работи во Франција и во негова консултација и нормално во она што јас го видов како потенцијал во Мане, видовме дека се работи
исклучиво млад и добар играч кој што може да одговори во двата правци, посебно во дефанзивниот дел каде што ги игра сите можни позиции од 2 до 5, така да неговото доаѓање беше внимателно анализирано и мислам дека со отсутството на Колоджерович во тој дел морашме да најдиме замена која што ќе биде адекватна за него, но по-продуктивна, бидејќи сепак се работи за по-комплетен играч кој што може да одговори на амбициите, на тоа што ни треба нас како игра. Што се однесува до Тарабокеја, мене ми е многу жал или на некој начин криво што ние на некој начин не успеавме во одреден овој период или рок да се договориме и да го решиме еден дел од долгот на Марко и времето и неговиот став дека во овој период не може да се приклучи додека не се средат тие некои работи. Мислам дека и јас како тренер и клубот немаше време да чека. И во тој момент Халил беше една опција која што добра шанса за нас, кој мислам дека сериозно и адекватно ќе одговори на замената на Марко. Тука е и Бован Каковски, и Андреј Стојановски од помладите играчи кои што се голем потенцијал и покрај поискусните, мислам дека ќе добијат на квалитет и искуство кој што во идниот период на Металург ќе ни донесе два добри играчи кои што ќе имат што да кажат во иднината која му престои на Металург. Ниф очекувате најмногу, значи кога зборуваме за младите, има ли некој име кое што очекувате дека за низовие две години би било носител понатаму? Па од младинската екипа, односно таа втора екипа на Металург, ние баравме адекватна некоја замена или име кое што ќе го анимираме во следниот период, но играчите на кои што јас претходно сметав, одлучија дека ќе им биде подобро на друго место и дека ќе сакат да ја бара својата шанса на друго место. Во принцип, јас сум тренер кој што сака задоволни играчи и мислам дека не треба да губиме време на играчи кои што нема да бидат комплетно физички, психички или не знам како со цел свој ангажман во клубот. Така да ете, Давид Брестовац и Андреј Стојановски се може би една скала предходно дојде во првата екипа, но мислам дека се спремни на сите предизвици што ги носи сениорската екипа и начинот и на работа и тренажниот процес и тие веќе во овие неколку дена покажаа дека се добри, дека ќе бидат спремни да го покажат својот талент и знаење. Металург и јас како тренер ќе му даде шанса. Тие ќе бидат дел од првата екипа за оваа сезона и ќе сериозно ќе сметаме. На левата бековска позиција е Андрија Мандич, добар потенцијал, но мислам дека многу треба да работи за да дојди до еден момент кај што треба да биде адекватна замена и да сериозно да сметаме, но како што реков, тие добија шанса да работат покрај сериозни и квалитетни играчи, каде што знаењето и искуството ќе треба да го акумулираат низ овие тренинзи и низ овај тренажен процес. Сакам да ги напоменам и Андрија Митич, Милан Назаревски, секако Александар Петковски, кои се страшни потенцијали и производ на школата на Металург и ние тој тренд ќе го задржиме. Секако и реорганизацијата во помладите категории 2006 и 2008 годиште, кој што Миле Бочкаровски тренерот, кој што ќе работи во тој дел, ќе ставиме посебен акцент кадетската екипа посебно, која што Александар Стојановски и Александар Петковски беше делот и што го освоија кадетското првенство, ќе бидат реорганизирани и во тој дел јас директно ќе се вклучам и ќе им помогнам во спроведување на нов систем и работа, каде што исклучиво ќе се задржиме на работа на базичните и основните елементи кои што ќе им бидат потребни во моментот кога ќе стигнам до првата екипа. Сега сме во Мавраво. Наскоро ве очекува Струшкиот турнир. Што следува Мавро е една добра приправа за
за Металург, за мојата екипа, за да го ја да подобриме физичката припрема, која што е многу битен елемент за текот на целото првенство. Знаете, јас дојдов во еден осетлив момент на крајот, на средина на вториот дел од првенството, така што заедно со мојот прв соработник Златко Енакиевски немавме доволно време да направиме многу работи. Сега од почеток веќе работиме на тоа да екипата максимално биде спремна за еден земномаратонско прв период од првенство, добејќи знаете, ќе изиграме 17 кола и вториот дел од првенството, така да мора да видиме на тој дел физички беспрекорно спремни. Ако сте физички беспрекорно спремни, сте и ментално спремни, така да сериозно внимаваме на тој момент. Имам беспрекорна доверба во Златко Енакиевски и мислам дека на најдобар можен начин, заедно со техничко-тактичкиот дел, ќе спремиме екипата за тоа што и амбициите за кои што ги поставивме. Напоредно со тоа доаѓаат и припремните надпревари кои што јас како тренер практикувам формата и вклопувањето на мозаикот и сето како систем, јас што сакам да го играм, ќе биде низ доста натревари, ќе изиграме 8 натревари, 9, евентуално заедно со Струшкиот турнир, Вардар, Еврофарм, Еврофарм 2 и турнирот во Хрватска, кој што ќе биде освен ние со неколку екипи од домашното првенство. На некој начин така ќе го закружиме и подготвелниот период кој што за нас е исклучително важен, бидејќи, реков и напоменав, сериозна е конкуренцијата и ние од првиот момент сакаме да видиме, ништо не сакаме да оставиме на случајноста, него едноставно да почнеме во еден добар ритм, имаме добар распоред по некоја наша стрејка и се е на нас да ние тоа го претвориме во резултати, една добра атмосфера кој што ќе не биде потребна во понатамошниот дел од првенството, плейофот и завршницата следната сезона. Срекно и благодарам за тебе. Благодарам на поканата и благодарам што ме посетивте.